Разговараме со Марија, подпоролна на Сдруженијето за заштита на животни и животна средина, Уникорнис од Битола. Здраво, Марија. Здраво, Ана. Благодарам што ме поканивте во емисијата. Баш ми е мило и поздрав до гледачите. Во многу европски земји се применува методот на кастрација. Каков е ставот на вашето Сдружение во врска со тоа прашање? Значи, за оние кои не знаат, да кажам дека кастрацијата е хирушки зафат на отстранување на репродуктивните органи со цел да се намали размножувањето, а со тоа и бројот на бездомните, уличните кучиња и мачки. Како таков, кастрацијата е скап зафат. Како што веќе спомена, се користи во многу европски земји. Кај нас се уште не до толкова мера, токму од тие причини. Ние сме за кастрација во секој случај, значи тоа се нашите заложби. Под тука и мотото, залови, стерилизирај, врати, за кое што се залагаме како Сдружение. Како што напомена Јован во претходната емисија, ви моментално градите азил, па дај кажи ни до каде сте. Точно, Јован веќе спомена во претходната емисија дека започнавме со изградба на азилот, подготовките се во тек. Волонтерите и активистите се максимално вклучени во работата, така што се надеваме дека за брзо време ќе биде готов, бидејќи се одвива според планот. Дали граѓаните ви излегува во пресрет? Идејата за азилот немаше да биде докрај реализирана доколку не ни помогне одделни граѓани и претпријатија, финансиски исто така и со материјали. Голема благодарност до нив, но исто така сакам да кажам дека се уште сме на почеток и секоја друга помош би ни била добро дојдена. Ова е еден апел до други, до сите останати граѓани и претпријатија кои сакаат да помогнат да се обратат кај нас. Во оваа прилика сакам да ја пофалам работата на вашето Сдружение. Еден како последен пример би го потенцирал изгубениот Самует, кој што беше донесен кај мене дома и преку вашето Сдружение ги најдовме неговите собственици. Ти благодарам, Миле, за пофалбата во името на Уникорнис и се надам дека сите вакви слични случаи ќе ги решаваме на истиот начин. И за крај, Марија, дали имаш нешто да надополниш што сметаш дека пропуштивме? Би сакала да им порачам на граѓаните да бидат похумани, односно уличните кучиња и мачиња, бидејќи и тие имаат права колку и ние што имаме, секој живот е исто вреден. Па би сакала исто да апелирам до сите оние кои ќе најдат малечки кучиња или мачиња на улица да не ги фрлаат, да не ги оставаат таму, туку слободно да не контактираат нас, па ние ќе се погрижиме за нив. Од оваа емисија почнуваме се дружиме со дресерот Кире. Добре ни дојде.